Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува Метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме сончево и топло време со појава на локална облачност и максимална дневна температура од 28 степени Целзиусови. Во сабота над југоисточна Европа ќе се наоѓа центар на широко поле на висок воздушен притисок, кој што во југоисточна Европа, на Апенинскиот, на Балканскиот и на Пиринејскиот полуостров ќе услови сончево и топло време. Во останатите делови од Европа ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. На Балканскиот полуостров утре претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност и со дневни температури кои што ќе бидат во пораст. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 28 до 35 степени. Во Македонија во сабота по свежото утро и утрински температури кои што ќе се движат во интервал од 7 до 18 степени. Недела и понеделник по свежото утро со утринска температура од 14 односно 16 степени, во текот на денот ќе превладува сончево и топло време со дневна температура до 32 односно до 33 степени. Во вторник сончево, ветровито и посвежо време. Минималната температура од 17 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 29 степени. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време од пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Ана Бела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Ана Бела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. На Охридското крабриежје има високи цени за недоволно квалитетни услуги, а 20 години наназад, особено во гостителскиот сектор,
Тешко се наоѓаат објекти каде што се нуди барем минимален квалитет според светските стандарди. Најголемиот број од угостителите не ги знаа ниту нормативите кои се однесуваат на храната и како треба да се дочека и услужи гостинот, сметаат експертите. Посочуваат дека во повеќе туристички центри во регионот за слични услуги се нуди поголем квалитет, при што цените се на исто ниво или пониски од оние во Охрид. Високите цени во туристичкиот сектор на Охридското крајбрежје не кореспондираат со квалитетот на услугите, децидни се експертите. Разбирливо е во сезона цените да бидат повисоки бидејќи понудата и побарувачката и слободното формирање на цените го прават своето, при што квалитетот до некаде и се занемарува во тој поглед, но на Охридското крајбрежје долги години ништо не се менува во поглед на понудата, вели доктор Наум Мариновски, експерт од областа на туризмот. Тој посочува дека високи цени подразбираат и квалитет во поглед на анимацијските карактеристики на угостителството и хотелиерството, односно збогатување на туристичката понуда со најразновидни содржини за поголемо задоволство на посетителите. Ние треба да водиме сметка за пред се понудата која ја даваме. Ми се чини дека многу малку посветуваме внимание на тоа. Стандардна е понудата во подолг временски интервал. Скоро дека ништо не се менува, а цените одат нагоре. Ние мораме да сугерираме дека е неопходно балансирањето на цените да биде во согласност со понудата што ќе ја дадеме. Значи, во тој корпус на елементи кои ја определуваат ценовната политика, без друго е дека треба да се инкорпорира услуга која ќе биде на повисоко ниво. Вие можете да видите во крајбрежјето дека имаме неуреденост во подолг временски интервал и дека тоа треба да се на некој начин да стави во функција на задоволството на корисниците на услугите. Не само што квалитетот на понудата не се зголемува, туку во последните 20 на години избегавме и од она што значи база или минимален квалитет во туризмот и угостителството, вели доктор Климент Наумов од Факултетот за туризам и угостителство. Се знае во еден ресторан кога добивате услуга ручек, вечера, како треба да бидете послужени, како треба да се обрати кон вас келнерот, односно послужниот персонал, каква услуга треба, она минимално очекување кое што треба да се исполни, за жал веќе одамна не се исполнува, се базира на една претежно понизок квалитет на услугите, а за тоа се плати цена која што е на рамниште со некои соседни региони каде што навистина знаат како да работат во туризмот. Покрај недоследностите во тоа како треба да биде организирана услугата, односно како еден гостин треба да се пречека, да се послужи и да се испрати од угостителскиот капацитет, има сериозни недоследности и во нормативите на служење на храната и пијалоци. Нормативот игра клучна улога и се знае точно како треба да изгледа еден следоред во послужувањето на клиентите, односно кога станува збор за послужување храна и пијалоци. Во делот на храната точно е пропишано дека една провизорна бројка, односно една грамажа од 750 грама, започнувајќи со ладно предјадење, топло предјадење, главно јадење и десерт. Сето тоа е дел од онај пропишан норматив кој што треба да го добие еден клиент. Ваквите состојби се должат на тоа што како дестинација загубивме работната сила и професионалната и потенцијалната која би можела да се вклучи во угостителството и туризмот, но и од структурата на гостите кои се задоволуваат со таква понуда која е скромна во поглед на стандарди, иако ја плаќаат релативно скапо. Пожар на Плакенска планина се гаси со помош на ер-трактори кои полнат вода од Охридското езеро. Пожар на Илинска планина помеѓу селата Слоештица, Брежани и Плаке е избувнал денеска, информира Центарот за управување со кризи во извештајот за состојбата со пожари на отворен простор во 13 часот и 30 минути. Според ЦУК гори ниска вегетација и во гаснењето на пожарот се вклучени и 2 ер-трактори на Дирекцијата за заштита и спасување.
Освен во Демирхисарско, активни пожари има и во Македонски Брод и Кумановско, каде во гаснењето на пожарите, како воздушна поттршка се користат 2 хеликоптери. Центарот за јавно здравје Охрид во периодот од 10 до 24 јули 2024 година изврши анализа на преку 30 примероци на површинска вода на Охридското езеро, земени во крајбрежниот дел, на поттегот од плажа Свети Наум до село Радожда. Резултатите од анализираните примероци се категоризираат хемиски на прва класа, а микробиолошки одлично. Во рамки на својата дејност и надлежности за вршење на контрола на санитарно-хигиенскиот квалитет на површинската вода во Охридското езеро од македонска страна, како и водата во реките кои се вливаат во Охридското езеро од македонска страна, Центарот за јавно здравје Охрид во периодот од 10 до 24 јули 2024 година изврши узоркување и физичко-хемиска и микробиолошка анализа на преку 30 примероци на површинска вода земени во крајбрежниот дел од Охридското езеро, капалишта на потегот од плажа Свети Наум до село Радожда. Резултатите од анализираните примероци на водата во крајбрежниот појас на Охридското езеро од македонска страна, делот кој најчесто се користи за капење, спорт и рекреација, во наведениот период се категоризира хемиски на прва класа, а микробиолошки одлично, што според соодветната законска регулатива, оваа површинска вода може да се користи за капење, спорт и рекреација. Квалитетот на површинската вода од трите реки кои се вливаат во Охридското езеро од македонска страна, река Белгошка, Коселска и Сатеска, во месец јули останува непроменет како и во претходниот период месец мај и јуни, односно реките се категоризираат хемиски со втора, трета класа, а микробиолошки со незадоволително, односно на петта класа. Согласно постоечката законска регулатива, овие реки представуваат загадувачи на Охридското езеро. Високата моќ на само прочистување на Охридското езеро придонесува капалиштата во најголемиот дел да ги задоволуваат законските прописи и норми за површинска вода, која може да се користи за капење, спорт и рекреација. Од Центарот за јавно здравје Охрид апелираат до сите посетители на капалиштата и капачи да се придржуваат кон основните хигиенски норми и правила на однесување, насочено кон зачувување на квалитетот на животната средина. Додаваат дека континуирано во текот на летната туристичка сезона ќе следат состојбата со квалитетот на површинската вода во Охридското езеро и навремено и транспарентно ќе информираат јавноста за резултатите од извршените анализи. Охрид културна ризница на настани. Бројни културни манифестации ќе остават белег на оваа летна сезона. Целта е збогатување на туристичката понуда и афирмација на градот Охрид. Бројни културни настани и манифестации оставаат свој печат на летната сезона 2024. Охридски поетски бисер, на зајди сонце во Трпејца, поетска ноќ во Велестово, културата расте со децата, се дел од манифестациите кои збогатуваат туристичката понуда и го афирмираат градот Охрид. Настаните се спој на ликовна, книжевна, музичка и драмска уметност, но и одраз и промоција на културата. Поетската ноќ во Велестово, потоа културната манифестација Вечер на жив Кочинго, токму така. Тие се оние манифестации кои што ни следуваат сега во овој период. Добро е што се манифестации од традиционален карактер, меѓународен карактер, привлекуваат голем број љубители на пишуваниот збор, меѓутоа и воопшто на самиот туризам во градот. Културните манифестации ги промовираат и помалите туристички места. Ова лето традиционално се одржува на Зајди сонце во Трпејца и културното лето во Пештани. На Зајди сонце во Трпејца, токму така уште една културна манифестација во редот на бројни манифестации. Кога сме веќе кај таа манифестација, тука и манифестацијата исто така културно лето во Пештани, така што овај период ни следат навистина убави манифестации, вклучувајќи ја и манифестацијата во Трпејца, каде што се подготвува изложба, има музички дел, поетски дел, всушност еден вид да се почувствува самото место Трпејца. Целта на овие манифестации е, како што реков, негување на самата култура, културата како еден вид белег на еден народ, на еден град, на една
држава и всушност на самите места каде што се одржуваат, а така промовирајќи ги местата, промовирајќи го Охрид, Македонија, што се надеваме дека и ќе се одрази на бројот на туристи. Со детски хепенинг кон неколку интересни настани вечерва на плоштадот Вангел Наумовски продолжува програмата на општина Охрид за сите деца под мотото Културата расте со децата. На отворениот простор присутните ќе може да ја погледнат изложбата на фотографии низ детските очи на Охридската сликарска школа Проба и уметност. Во рамките на детскиот хепенинг ќе се одржи детското издание на музичко-сценската манифестација Малите К2 звездички. Трето издание на настанот Вкусете го Охрид локално. Настанот се организира со поддршка на општина Охрид и Slow Food Македонија. Slow Food Охрид по трет пат ќе го организира настанот Вкусете го Охрид локално. Утре вечер на 27 јули на плоштадот кај Долна порта од 19 до 23 часот. Посетителите ќе може да вкусат различни специјалитети кои се дел од охридската гастрономска приказна и да се запознаат со бројни локални производи. Slow Food Охрид е дел од Slow Food Македонија и преку своите уникатни приказни, полни со искрена љубов кон традицијата и локалниот идентитет, промовираат бавна храна наспроти трендот на брза неквалитетна храна. Настанот Вкусете го Охрид локално се организира со поддршка на општина Охрид и Slow Food Македонија. Во рамки на рубриката Заедницата има многу лица, по завршување на првиот дневник на ТВМ, погледнете ја кратката видеосторија во која денес ви ја представуваме Катерина Василеска, дипломиран политиколог, магистер по политички науки, самоохрана мајка, екологист, фриленсер, лиценциран туристички водич. Потоа следува најновото издание на емисијата Прашалник, а денешната тема е сивата економија во туризмот. Гости на колешката Сонја Рилковска се Злате Мунески и Виолета Блажевска-Трпеска од Управата за јавни приходи. Да и помогнеме на Дијана. Да донираме за лекување на Дијана Трипуновска. Недостасуваат уште 4000 евра, а уште денес е активен бројон за донации на Телеком. Помош може да се донира на нејзината трансакцијска сметка која ја гледате испишана на екранот. На Дијана Трипуновска од Маврово е диагностицирана ретка болест која директно го напаѓа нејзиниот вид и центар за движење и рамнотежа, а нејзиното лекување бара посебна терапија за која се потребни 50.000 евра. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Неколку часа пред церемонијата на отварање на Олимписките игри во Париз, француската брза железничка мрежа беше погодена од подметнати напади кои го нарушија транспортниот систем. Нападите започнале со подметнување пожари за да ги оштетат објектите на железницата, поради што сообраќајот на погодените линии е прекинат, се вели во соопштението на железничкиот оператор, од каде што додаваат дека многу рути ќе мора да бидат откажани и дека ситуацијата ќе трае барем цел викенд додека се вршат поправките. Железницата ги повика патниците да ги одложат патувањата и да се држат подалеку од железничките станици. На свеченото отварање на Олимписките игри ќе продефилираат 7500 спортисти и 300.000 публика, меѓу кои и VIP личности. Во светот поради екстремните горештини се бележат околу 19.000 смртни случаи годишно и околу 23 милиони повреди на работните места ширум светот. Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш ги повика сите земји да се ангажираат на светско ниво во борбата против климатските промени, откако е забележана рекордна глобална температура. Новиот рекорд на просечната глобална температура од 17,16 степени е забележан на 22 јули оваа година, спрема податоците на Европската служба за климатски промени. Обединетите нации ги повикаали владите не само да елиминираат употребата на фосилни горива, туку и да ја зајакнат заштитата на најранливите категории од населението, вклучително постарите лица, бремените жени и децата, како и да ги зајакнат мерките за заштита на работниците. Меѓународната организација на трудот објави дека во моментов повеќе од 70% од работната сила во светот, или 2,4 милиарди луѓе се изложени на висок ризик од екстремните горештини.
Групата од 7 индустријски најразвиени земји во светот Г7 до октомври ќе има рамковен договор за заем од 50 милиарди долари за Украина, изјавил Европскиот економски комесар Паоло Джентилони. Заемот ќе биде сервисиран од околу 300 милиарди долари средства од имотот на Руската централна банка замрзнат на Запад. Најголем дел од замрзнатите пари, околу 210 милиарди евра, се во Европа, околу 10 милиарди долари се во САД, 10 милиарди долари во Британија и околу 30 милиарди долари во Јапонија. Групата Г7 ја сочинуваат Канада, Франција, Германија, Италија, Јапонија, Велика Британија и Соединетите Американски држави. Светските лидери во поинакво необично издание како дел од модна ревија. Основачот и директор на Тесла, но и еден од најголемите иноватори на денешницата, Илон Маск, на социјалните мрежи објави видео во кое со помош на вештачка интелигенција светските лидери чекорат на модната писта во различни комбинации на облека. Ревијата ја отвори папата Францис во бела јакна, потоа по модната писта прошета Владимир Путин во долг фустан, Трамп во затворско одело, Џо Бајден во инвалидска количка, Ким Џонг Ун како рапер. Во видеото се појавуваат и Камала Харис, Хилари и Бил Клинтон, Бил Гейтс, Барак Обама, Си Џинпинг и многу други. Видеото на социјалните мрежи досега го погледнале 50 милиони луѓе. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно!